Здраво, јас сум Емир, а вие гледате за se.mk тест. Во соработка со Levicon, денес имаме можноста да ги споредиме трите најдобри Android смартфони, односно Samsung Galaxy S5, HTC One M8 и Sony Xperia Z2. Да почнеме. Додека Sony и HTC се одлучија за метално пакување, Samsung се одлучи за пластика, а истата одлука беше цел на многу критики. Кога испоредивме смартфоните, најмногу ни се допадна металниот One M8, а на второто место Xperia Z2 со неговиот чист дизајн и комбинација на метал и стакла, додека Galaxy S5 изгледа многу старомодно и ефтино со одлуката да се користи пластика. One M8 има заоблен дизајн, а Xperia Z2 има доста остра конструкција, додека Galaxy S5 е некаде во средина. Најголем екран поседува најновиот Xperia Z2 со 5,2 инчи, па Galaxy S5 со 5,1 инчи и на крај HTC One M8 со точно 5 инчи. Разликата во големината е скоро неприметлива кога се користи уредот, но разликата во квалитетот на екранот е прилично видлива. Зачудувачки, Galaxy S5 има најквалитетен Super AMOLED екран со најчиста слика, додека One M8 со својот Super LCD3 екран е на второто место, а Xperia Z2 со IPS LCD екранот е на последното место со задоволителен квалитет, но за жал не е доволно добар за својата цена. Трите смартфони поседуваат неверојатни камери со многубројни можности и функции. Сепак, секоја камера е уникатна. Xperia Z2 ја поседува најмоќната камера со 20 мегапиксели, која може да снима видео со 4K резолуција и 120 фреймови во секунда, но за жал фотографиите беа прилично неквалитетни. Би сакали да додадеме дека камерата неколку пати се исклучи додека снимавме во 4K резолуција, поради преголемата температура по само една минута. Овој проблем не беше уникатен само на овој смартфон, туку се покажа присутен и на други корисници на Xperia Z2. HTC One M8 со својата 4 мегапикселна камера имаше извонредно добри фотографии, најверојатно поради најголемиот камера сензор и својата Ultra Pixel технологија, која всушност ги прави сите пиксели малку поголеми. One M8 исто така има и втора задна камера која превзема разни информации за околината, вклучувајќи информации за длабочината, односно камерата добива чувство за третата димензија. Повторно зачудувачки, Galaxy S5 е на првото место за најквалитетни фотографии со својата 16 мегапикселна камера и можност за снимање видео во 4K резолуција. Фотографиите на Galaxy S5 имаат најточни бои, а исто така се најдетални кога се зголемуваат. Galaxy S5 и Xperia Z2 се отпорни на вода и на прашина, но тоа не е така во случајот на HTC One M8, кој всушност го нуди најиздржливиот Corning Gorilla екран. Иако сме сигурни во издржливоста на трите смартфони, сепак не се осудивме да ги тестираме и споредиме истите. Затоа и во оваа категорија нема да дадеме бодови. Смартфоните се навистина корисни уреди, но сите го имаат истиот проблем. Нивните батерии траат далеку пократко отколку нивните претходници. За среќа, сите три компании се фокусирале на издржливоста на батериите во нивните нови уреди. Трите смартфони поседуваат моќни батерии, а нивниот софтвер е оптимизиран за најдолг живот на уредот. Покрај оптимизацијата и моќните батерии, компаниите исто така вклучиле опција во Android оперативниот систем која ги исклучува голем дел од функциите која трошат батеријата, по случај кога не сте во можност да го наполните смартфонот. Според официјалните информации, Xperia Z2 ја поседува најмоќната батерија, а компанијата ветува дека смартфонот ќе трае до 30 дена доколку не се користи, или до 19 часа зборување. Galaxy S5 го поседува најмоќниот 4-јадрен Krite 400 процесор со 2500 МHz, а One M8 и Xperia Z2 го имаат истиот процесор, но со 2300 МHz. Трите уреди го имаат истиот Adreno 330 графички процесор. Xperia Z2 има најмногу RAM меморија, односно 3 GB, а другите два смартфони имаат по 2 GB меморија. Трите уреди имаат можност за мемориска картичка до 128 GB покрај вградената меморија.
По споредбата на сите три телефони, Galaxy S5 се уште е најдобриот смартфон покрај лошиот дизајн. На блиското второ место е HTC One M8, кој го има најдобриот дизајн и неверојатни перформанси, но за жал камерата и екранот се минимално послаби од тие на Galaxy S5. Xperia Z2, иако е најнов, не разочара во скоро секоја категорија. Како што видовте, секој од овие смартфони има уникатни можности. Ние ги тестиравме, а ваше е да одлучите кој ќе биде вашиот следен уред. Доколку имате идеја што следно да тестираме, напишете ни во коментарите на ова видео или на нашата Facebook фан страна. Во меѓувреме, следете не на Facebook, YouTube и Twitter, а секако и на нашата веб страна за најновите вести и информации. Јас сум Емир Алкафаджи, а вие гледате за se.mk тест. Се гледаме наскоро.